Поголем дел од медиумите не успеваат да ги идентификуваат манипулациите, дезинформациите, шпекулациите и теориите на заговори кои што се шират околу овие теми во врска со евроинтеграциите, затоа што ги има премногу. Толку ги има што не може во 5 минути ние да се осврнеме на секој од нив. Така што во оваа анализа, овој мониторинг ќе биде голем. Едноставно, политичарите произведуваат многу повеќе манипулации, дезинформации и шпекулации за овие теми, отколку што имаат капацитет медиумите тие да ги следат. Тоа, меѓутоа, не смееме да бидеме и премногу критични кон медиумите, треба и да ги пофалиме кога критички обсервираат и кога поставуваат критички прашања. Например, сега на МТВ имавме прилика за 100 дена влада со уредниците, да видиме како уредници поставуваат на вистина уместни критички прашања на премиерот, кој доби, да речеме, конкретно прашање да посочи колку држави, барем една држава која што застанала за нивниот предлог за одложено дејство на уставните измени, односно тоа што го нарекува француски предлог плюс, а кој што стана една од доминантните теми после изборите. И тука добивме одговор дека дури 26 земји го поддржувале тоа. И сега, меѓутоа сега останува топката е префрлена кај новинарите да ја проверат таа теза, тоа тврдење. Дали новинарите ќе бидат сега во улога на проверувачи на факти и ќе ги прашаат тие 26 земји членки на ЕУ, дали, например, застануваат зад францускиот предлог плюс, односно за тој предлог за уставни измени со одложено дејство. Тој одговор јавноста се уште го нема. Или друг пример. Имавме критичко прашање од страна на медиуми, каква ќе биде разликата меѓу уставни измени сега и уставни измени со одложено дејство, имајќи ја предвид, целата таа кампања што се водеше за опасност од бугаризација. Тогаш премиерот изјави дека не водел дека таква реторика немало од негова страна за бугаризација. Сега прашање е дали медиумите ги проследија тие изјави, дали критички се осврнаа, дали ги проверија, дали имало или немало. Ако направите опасност од бугаризација и Мицкоски еден срч на Google, ќе добиете дека уште во 2021 година Мицкоски водеше таква кампања против бугаризација или асимилација, значи која беше во функција на локалните избори, и дека благодарение на тој наратив против бугаризација и асимилација, практично ВМРО ДПМН и ги доби тие избори во голема мерка, благодарение и на тоа. И одржувајќи при тоа и протести за одбрана на македонскиот народ. Така тоа беше представено, дека тоа е голема опасност, таа бугаризација за македонскиот народ. Така што оваа кампања против бугаризацијата се води подолго време отколку оваа кампања против францускиот предлог, преговарачката рамка и уставните измени како една домашна задача која што ни ја постави ЕУ. Ние сега добивме една власт која што да направиме една аналогија дека ние сме како ученици, а ЕУ како учителите имаме домашна задача и се ученикот вика ние не сакаме да ја завршиме ова, сакаме да поминеме годината, сакаме прелазна оценка, да продолжиме со школувањето, со преговорите, меѓутоа не сакаме да оваашната задача да си ја завршиме, затоа што и имаме власт која што дели лекции за европски вредности, за преговори, кои се вистински преговори, што е навистина ЕУ, и тие лекции им ги дели на ЕУ, а вика не сакаме да ја решиме домашната задача и дури не сакаме ни други домашни задачи да ни поставувате во текот на преговорите со ЕУ. Ние сме во една таква позиција да едноставно секојдневно имаме контрадикторни изјави и манипулации. Спомна Сефер една, дека имавме промена. Меѓутоа, сега неодамна имавме повторно интервју на министерот за европски прашања, каде што тој повторно се враќа на рокот од 6 месеци, каде што кажува, ние сме сега 4 месец, имаме уште 2 месеци, значи не е дека имаме доследност во однос на тоа, него еден ден ќе кажеме едно, еден ден друго. Еден ден премиерот кажува, јас не разговарам со Бугарија, разговараме со ЕУ.
следниот ден вика, ние ќе чекаме избори да дојдат во Бугарија за да ги продолжиме преговорите. Министерот вика дека ние се уште имаме бугарско вето. Така. Новинарите му вика каде тоа одамна заврши, ние имаме преговори, отворени се преговорите и така натаму. Сакам да кажам дека има една какофонија, дека имаме недоследни пораки, дека имаме премногу манипулации, дезинформации, шпекулации, теории на заговори, кои што придонесуваат да буквално граѓаните се шашардисани во врска со евроинтеграциите и кои што придонесуваат меѓу другото за намалување на довербата кон ЕУ, кон преговорите и воопшто кон нашето членство во ЕУ. Сега, ние укажавме и претходно, во претходните анализи, дека дел од овие политички наративи, целта нивна е да, практично, нивната цел е да се прекинат преговорите со ЕУ кои што започна во 2022 година, кои што беа отворени тогаш. Таа практично цел е делумно остварена сега откако Албанија ги продолжува преговорите, а ние нели остануваме. Сме издвоени од тој пакет во кој што бевме. Сега исто така добиваме други од албанскиот блок кои што добиваме други сигнали. Имаме пораки дека ЕУ немала јасен план за евроинтеграциите на Македонија. Ако се сеќавате пред изборите, власта укажуваше дека опозицијата нема јасен план за тоа што после изборите, како ќе ги продолжи преговорите со ЕУ, додека сега новата власт вика ЕУ немала јасен план и ние чекаме да имаме јасен план од ЕУ за да, дури потоа кога ќе имаме јасен план од ЕУ како ќе ги продолжиме преговорите, дури тогаш ќе сме го поставиле прашањето на уставните измени на дневен ред. Или имаме такви манипулации дека преговорите зависеле, односно од тоа како ќе биде исходот на изборите во Бугарија. Мислам, тоа е класична манипулација со јавното мнение. Најинтересно е дека во последните 2 недели тие манипулации се секојдневни, тие недоследни изјави се секојдневни. Навистина медиумите имаат сериозен проблем како да ги проследат и како критички да ги одговорат и затоа најверојатно само едноставно ги пренесуваат и стануваат за жал соучесници во тој процес на шашардисување на граѓаните.